Грозоморно насилство врз тримесечно бебе од страна на неговата мајка. На улица во Тетово го трескала од земја, шокирани очевидци ја спречиле и викнале полиција. Во 16 часот во СВР Тетово било пријавено дека околу 15:30 часот БМ била забележана како физички го малтретира и удира во асфалт своето тримесечно бебе. Лицата што го забележале тоа и го одземале детето и го пријавиле случајот во полиција. По брза реакција на полицијата за овој ужасен чин биле приведени 42-годишна прилепчанка и нејзиниот 37-годишен сопруг од селото Саракино, а потоа биле известени и соодветните институции. За настанот е известен социјален работник и инспектор за малолетници, а двете лица се задржани во полициска станица и по документирање на случајот и во координација со јавен обвинител, против нив ќе следува соодветна пријава. Досега се знае дека осумничените се родители на детето и дека се работи за фамилија која страда од ментални нарушувања, а откако ќе биде готова целосната документација на настанот, ќе бидат поднесени пријави против мажот и жената, додека институциите се во процес на утврдување на сите поврзани околности околу случајот.